Ова не е само тема на денот, тоа е тема на деценијата во Македонија. Ми се чини дека во последно време тоа станува инхибаторен систем на во кој имаме од озборување до правни анализи, политички дискредитации и така натаму. На оваа тема, воопшто околу можните реформи во судството и верувањето во право раздавањето и правната држава, разговарам со Вера Коцо, поранешен судија на Врховниот суд. Ви благодарам што одвоивте време. Вас ве прашувам прво како човек, како гледач, како сакате, како на одреден начин проследувач. Како ви изгледа целата ова ситуација во која бомбите експлодира, правда нема, долги процеси, инволвираност на бизнисмени, мафија, дури и ќе го цитирам, Гордан Калајджиев негде јавно рече дека полицијата е главниот заштитник на криминалците во Македонија. Што вие можете со своето стручно и со своето граѓанско видување да кажете за овој општен амбиент? Ние сме и натаму заробена држава или почнаа канџите да попуштаат? Точно од тие два аспекта кои ги спомнавте, јас како граѓанин и како поранешен судија на Врховниот суд, се разбира дека сум заинтересирана за она што се случува во нашата земја од една страна, а од друга страна не можам да бидам слепа и да не гледам како се одвиваат работите. Пред се би сакала да кажам дека навистина во изминатиот период судството во кое што го вклучувам целиот правосуден систем и обвинителството имаше ситуации кога навистина можеше да се зборува дека нивната работа не е на она професионално ниво кое се очекува од нив. Заради таквите појави кои што се случија во изминатиот период, особено 2015-2016 година, па и пред тоа, доведоа до некои состојби кои што нашата држава ја доби референцата за робена држава. Тоа сигурно дека не беше само кажано заради да ние бидеме ставени во некоја ситуација на пониско ниво, меѓутоа тоа беше вистина. Тоа е детекција на експертот на прибе. Тоа е детекција на меѓународната да. Заедница. Да. Во тој период, знаете дека беше и политичката криза во нашата земја и заради тоа беше донесен и Законот за специјалното јавно обвинителство, односно се формира таа институција специјално обвинителство, од која многу се очекуваше сите граѓани и стручната фела очекуваа многу, меѓутоа, за жал, некако работите се изместија и дојде до тоа што дојде. Меѓутоа, веќе... Странците велат дека прв барометар дека нешто се придвижува е тоа што, без оглед на тоа што и они се изиграни, да речам, изневерени во очекувањето од Кати Сеанева, дека е добар сигнал што тој обвинител е осомничен и седи на судски судските клупи. Дека тоа е знак дека има индиции кои може да зборува дека никој не е недопирлив. Дека државата, односно судството, успеало да се справи со некаква ситуација. Со самото тоа што веќе одредени луѓе од судството се најдоа на ете она на обвинителна клупа, а некои од другите разрешени од функцијата, значи дека државата, односно судската фела, како судството како посебна власт од државата, сепак успева на некој начин да се справи со тие настанати состојби. Вие бевте член на Врховниот суд. Како е возможно? Судија во Врховниот суд. Судија во Врховниот суд. Како е возможно председател на Врховниот суд да чува предмети, предполагам на жалбена постапка заштита на законитост во ФИОКа. И тоа да ги чува година, две и така натаму. Тоа е недопуштено, недозволено од кој сакате аспекти, дали сакате од аспект на тоа дека тој како носител на судската власт, прв човек во судската власт, има своја одговорност за тоа, па и другите судии, јас не би ги исклучила, и тие судии што биле во тие совети во кои се решавале 30 предмети, значи постојат, за да после неговото заминување се откријат истите од заменик, односно од сега веде председателот на тој суд. За мене е тоа недопуштено и мислам дека судскиот совет во оваква ситуација мора да превземе мерки за разрешување на овие состојби. Уште во, само ова, уште во 2015 година беше формиран еден
Совет за утврдување на факти. Да. Ако се сеќавате. Многу се дигна прашина околу тој совет, бидејќи немаше уставна подлога за неговото формирање, но сепак беше формиран, иако сите бевме скептици како тој совет ќе работи, сепак тој во неговата работа покажа многу голема иницијатива. Поднесе пријави до судскиот совет за повикување на одговорност на одредени судии, меѓутоа тоа, се додека беше стариот состав на судскиот совет, ништо од тоа не излезе на видело. Вангелевски... Се дори до промената на судскиот совет започнаа да излегуваат тие пријави. Вангелевски е разрешен од функцијата да. Врховен суд, но ако се работи за вакво сомневање, постои ли битие на кривично дело, на злоупотреба на овластувањата на функцијата. Неговото разрешување не значи дека не може да биде поведена и постапка за кривична одговорност. Злоупотреба на службената положба. Ете, другиот председател на основниот суд, односно сега кривичниот суд, веќе е против него поведена таква постапка пред Велешкиот суд. Кои се елементите, како ние обично велиме, на клиентелизмот? На спрегите меѓу, да речем условно, бизнисмените, судиите... Па заради добивање така... на некои лични, односно задоволување на лични интереси, допушти судството во извесен временски период да многу биде во зависност од политиката. Влијанието на политиката беше страшно. Вие знаете, тефтерчињата работеа, се знаеше кои судии ќе бидат одбрани за одредени судови. Понатаму... АКМИС системот, нели се донесе уште 2010 година, се донесе закон за управување со судските предмети. Меѓутоа, што се случи? Од 2013 година до 2017 на крајот некаде, предметите беа распоредувани по желба на некого. Не случаен избор предметот да добие, случаен избор на судија, кај кого ќе падне предметот. Туку тоа беа наместени предмети. 860 предмети нема евиденција дека поминале преку судски, преку тој компјутеризиран систем. Добро. Вера Коцо, поранешен судија на Врховниот суд. Господи судијке, дали на оден начин сте ги анализирате или помалку фрустрирани од начинот на кој тече целата постапка, например, на право раздавањето на завршувањето на кривични дела, на ова масовно прислушување и на сомневањата за такви злоупотреби и со системот и со правата на луѓето. Колку судиите учествуваат во тоа? Колку, например, знаењето или незнаењето ги не доведе во ситуација да се одолговлекува тоа, да имаме, например, закажување на рочиста на 2 до 3 недели наспроти потребата од забрзани постапки во услови кога има утврдени факти. Морам да признаам дека јавноста има право кога замера на она што значи работа на еден судија. Судиите во својата работа мора да ги менаџираат предметите. Мора да знаат што треба за еден предмет да се подготви. Ете, се случи со поротниците. Сето тоа доведе до започнување на постапката одново. Мора судијата да знае во кое време му истекува мандатот на тој поротник. Што значи, однапред треба да ги подготви сите услови за да има рочиштето, односно тој ден кој што го планирал ефективно да го проведе во судница, тоа треба така да се случи. Ако не знаел, тоа е услов за некомпетентност. Ако, не знаел... Ако свесно го прави тоа, тоа е злоупотреба на службените овластувања. Сега прашањето е дали го прави свесно или го прави од некое незнаење или недоволна професионална ангажираност во предметите, но во секој случај тоа мора да има своји последици. Вера Коцо, екс-судија на Врховен суд. Да поминеме малце околу целата врева околу јавното обвинителство и така натаму, важен сегмент во битката против организираниот криминал. И главната поента е што се тоа кажаните прислушувани разговори. Едната законска одредба, се што е после 2017 јуни, не е подложно на можноста да се процесираат дела. Но има една финеса, а тоа е што значат прислушуваните разговори?
кога од индиции може да бидат претворени или трансформирани во докази. Дали на тој начин ние, санкционирајќи една лоша пракса, но истовремено фаворизирајќи пракса прислушените разговори да ја отворат пандорината кутија, сега одедно се наоѓаме на едно распеке. Како ќе се однесуваме кон ограничените прислушувани разговори, незаконски, дали ПИМ мерките може да бидат применливи во таков обем и така натаму? Па за мене нема некоја суштествена разлика во однос на она што беше предвидено со Законот за специјално јавно обвинителство и сегашниот Закон за обвинителство. Заради тоа што и тој закон поранешниот имаше одреден рок кога тие докази не ќе можеат да се користат во постапките. Нели имаше и Врховниот суд свое правно мислење во таа смисла, иако правното мислење не беше потребно бидејќи законот беше јасен во до кое време треба тие прислушкувани разговори да се употребуваат како докази. Во постапките и тогаш не беа обвиненијата исклучиво процесуирани врз основа на тие прислушкувани разговори. И таму имаше други докази кои што беа во прилог на подршка на обвинението. Што значи, оваа одредба што сега е ставена во Законот за јавно обвинителство, дека прислушкуваните разговори понатаму ќе се третираат како индиции во постапките, односно обврска за обвинителот и за одбраната да најдат докази кои што ќе бидат во прилог на обвинението или во прилог на одбраната, е исто за мене. Индициите и тогаш можеа да и тогаш доказите индицираа за одредени обвиненија, односно за одредени случувања кои што можат да бидат кривично гонети, и сега тие индиции секако дека ќе треба да бидат подкрепени. Меѓутоа, што е за мене многу важно? Уште на времето имаше многу елаборации по медиумите, дали треба да се прифатат тие прислушкувани разговори како докази, дали се прибавени на дозволен или недозволен начин, бидејќи тука беше поентата. Да. Се смета дека тие биле прибавени на недозволен начин, што значи не можат да бидат користени во постапката. Но ако тргнеме од максимата на меѓународното јавно право, од римско право, уште од Цицерон, има едно правило. Salus populi suprema lex esto. Све што е во интерес на народот треба да биде највисок закон. Заради тоа, прислушкуваните разговори и понатаму ќе продолжат да бидат некакви елементи на остварување на правдата, што значи обвинителот кој што е надлежен да го обезбеди обвинението, ќе си прибави и други докази, како што тоа го правил и порано. Така да мислам дека нема во оваа смисла некој проблем за кој што многу прашина се крена во јавност. Не заради евентуално симнување на сомневањата околу поранешниот премиер, меѓутоа опозицијата која во еден период беше против изведувањето на прислушуваните разговори, сега одеднаш форсира таква теза. Имате класичен пример во кој Милошовски доставува до Рускоска елементи за сомневање од прислушувани разговори на Заев. Тоа е, на одреден начин, може би една индикација за политичко лицемерство, но одправен аспект. Какви си можните реперкусии на тоа? Па, како што рековте, повеќе е политичко лицемерство, односно пред јавност покажување дека сме загрижени многу за она што се случува, но тоа што е доставено до обвинителството, се знае дека обвинителот треба да го разгледа, да го проучи и да види дали има место, дали држи тоа некакво, дали има некаква смисла во сето тоа што е поднесено, за да може евентуално да реагира со поднесување на некое обвинение. Процедурата секогаш е иста и за сите. Значи, за сите кои што нешто направиле и ако некој укажува на некакво криминално действување, обвинителот е тој кој што се грижи за тоа. Дали и натаму ќе имаме јавна забава по тоа кој како ги прислушкува, зашто сега, според Законот за јавно обвинителство, став 4, материјалите кои нема да бидат користени во постапките каде што се изведуваат докази врз основа на нив, треба да бидат уништени во рок од 3 месеци. Кој може тоа одеднаш да го направи, без оглед каква е постапката, а веќе во јавноста се распослани по социјални мрежи, по медиуми и така натаму.
Може да има законска ограничување и казна ако го објавиш, а е спротивен на закон. Но ние сме такво социјално друштво која ужива во забавите со криминалот или со јавните личности. Знаете, во законите секој пат постојат одредби кои што укажуваат на тоа како нешто може да се изведе или да не се изведе. Да. Што значи обврската во законот постои. Сега дали некој ќе експлоатира таа обврска и дали и понатаму ќе кружат тие разговори за да се забавува јавноста, тоа треба да изградиме ние како општество еден став, еден однос кон појавите и кон работите. Иако секој пат, знаете, интересно е нешто да се слушне за некого, но тоа зависи и не само од личноста, него ако одиме пошироко и на сите луѓе во едно општество, како им, каков пристап имаат кон случувањата што се случуваат во едно општество. И сосема за крај, може би има повеќе политичка, но во секој случај и правна димензија. Камчев се претвори од, да речем условно, осомничен во некои кривични дела од прислушувањето разговори, во заштитен сведок за едно кривично дело. Има две работи. Зошто е тој заштитен сведок? А така јавно се манифестира, нели? Второ, персонално и физички. А второ, многу поважно е. Има таму, веројатно, кај прислушувањето разговори, стекне кривични дела. Дали, како е заштитник, например, во случајот Рекет, истовремено има таков статус на обезбедена личност и во евентуалните сомневања за други сторени кривични дела? Па јас би ви поставила друго прашање. Дали тој воопшто е заштитен сведок во ситуацијава? Сите знаат кој е тој, како настапува. Ја не знам во што е неговата заштита. Што значи заштитен сведок? Дали таквото јавно експонирање значи заштитен сведок? И што ќе се случи ако он се појави како заштитен сведок и во некој друг предмет? Па ние веќе сите јавно гледаме на телевизија што се случува. Ово е заштитен сведок, оно е заштитен сведок, заштитениот сведок кажува што му било кажано. За мене тоа не е функцијата. Има ли кредибилитет за правната постапка таква личност? Тоа веќе е оцена на јавниот обвинител, дали има или нема. Јас не би сакала да се впуштам во некаква оцена на некоја личност која е во тек, за која е во тек постапка. Поштовани гледачи, гостин во утрински брифинг, Вера Коцо, поранешен судија на Врховниот суд. Таа е една од редките делители на правдата, која честопати знае да ги оценува и правните аспекти и политичките релации во создавањето на услови за нов систем на правна држава и правораздавање во земја. Ви благодарам. И јас ви благодарам на поканата.